Во тек е процес за надградба на целиот овој систем. Надградбата ќе вклучува и автопатите низ државата, и овие три града, и тука ќе се вклучат секако електронско утврдување на сообраќајните прекршоци. И секако дека идејата е да се проширува и треба да се проширува, пред се во големите градови, каде што имаме поголема фреквенција на луѓе,